Екипите на јавното претпријатие Водовод и канализација во првите шест месеци од 2018 година имале 8547 интервенции на водоводната мрежа во Скопје, односно ја реконструирале водоводната мрежа или изградиле нова мрежа на 33 делници во градот, санирале дефекти на водоводните линии, менувале водомери и други зафати. Во делот на одржувањето на канализациската мрежа пак, во истиот период екипите на јавното претпријатие Водовод и канализација извршиле 147 594 интервенции, односно ги чистеле канализациските линии и ги одзатнувале, чистеле сливници, поправале шахти и друго. Во делот на финансиите, односно расходите и трошоците, Водовод и канализација, споредено со истиот период лани, во првите шест месеци од 2018 година, ги намали трошоците за 70 милиони денари. Трошоците за хлор и натриум се намалени три пати, за рекламирање пет пати, трошоците за осигурување се намалени за 43 проценти, банкарските провизии 52 одсто. Наплатата на тужен долг пак е зголемена за шест пати. Финансискиот резултат на претпријатието е 65 милиони денари подобар од ланскиот за истиот период.